Комуницирате уште со Зоран Заев? Сега во моментот не сум го побарал, но да, ако го сретнам, секако дека ќе се поздравам со него и ќе испијам кафе на сред плоштад на улица Македонија. Немам проблем со тоа. Исто не збориме, прашуваме дали имате комуникација, дали разменувате мислења, се консултирате ли за политика? Па не, реално нямаме толку време, но ако би ми текнало, немам проблем со тоа да му се јавам. И мислите дека беше добар премиер? Во тоа, не, имаше доста слабости, како, но сметам дека настапи многу амбициозно, но имаше потфрлања целата влада, видете, не е само премиерот. Што мислите за Миле Зечевиќ? Кој е Миле Зечевиќ? Миле Зечевиќ мене ми е пријател. И ако ме прашувате за Миле Зечевиќ како човек, и сега додуше јас со Миле Зечевиќ сум немал простор да се дружам, тој е презафатен. Што мислите за Максим Димитриевски? Максим ми е добар пријател, има доаѓано дома. Сите ви сте пријатели. Ја ова може да докажам. Апсолутно. Сум бил дома кај него. Така што Максим е мажиште, така да кажам, на штипски малку делува, а Стевче Јакимовски, и со него сум пријател добар. Па јас во него гледав еден лидер на СДСМ во времето пред да се повлече БЦ. Мислите за неговото наоѓање на црната листа? Имате пријател кој е на црната листа? Значи, американската влада не прави ништо случајно и повеќе од сигурно имат некакви докази.